Ние имаме кандидат за градоначалник кој ќе се грижи за сите жители на општината. Ова на синоќешниот митинг во општина Брвеница го порача Гордана Јанкуловска од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. На Брвеница и треба човек што ќе се грижи за сите луѓе, без разлика на нивната партиска определба. Ете, во тоа е разликата меѓу нив и нас. Ние препознавме таков човек, го поддржавме тој човек. Тој човек е овде со нас, стои пред нас и овде бил и ќе биде, и за добро и за лошо со граѓаните на Брвеница. Нашиот тим од советници има проекти и јасна цел, рече во својот говор носителот на советничката листа Јовица Илиевски. Ова е екипата која заедно со кандидатот за градоначалник, господинот Стојан Тодоровски, има програма, има енергија, има идеи, има точно утврдена цел. Како член во Советот на општина Брвеница ќе се заложам максимално и посветено да одговорам на барањата и потребите на граѓаните од локален карактер, од сите населени места што гравитираат под општина Брвеница. Драги мои, гласањето е највисок чин на покажување на демократската зрелост. Пред нас е уште еден заеднички предизвик, пред кој сите треба да покажеме колку созреала македонската демократија. Кандидатот за градоначалник на општина Брвеница, Стојан Тодоровски, изјави дека програмата на која работеле има проекти кои ќе им овозможат достоен живот на сите жители на општината. Изборот никогаш не бил толку јасен и толку лесен. Изборот ќе биде за тимот на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи сме многу поуспешни и поразлични од другите. Како и никогаш до сега, сме многу блиску до победата. Бидејќи политичката партија ВМРО-ДПМНЕ ја карактеризира создавањето дела, реализирање проекти, решавање на проблемите на граѓаните, каде граѓанинот е на прво место и се со цел да му овозможи достојни услови и подобар живот во секоја сфера. Тој меѓу проектите кои ќе ги реализира ги спомена изградба на канализација во Брвеница и Седларсе, ново монтажно училиште, како и изградба на клучка кај Брвеница.